Za Makedonija, za Makedonija, zemlja porobena. Momci naredeni, momi nakiteni, borba ke Некогашното пајко мало, сместелно на левиот брег на реката Вардар, протегајќи се покрај самиот кеј, се до старата чаршија, во времето пред почетокот на Втората светска војна, било едно од најраздвижените мала во градот Скопје. Близината на камениот мост му давала уште поголемо значење на овој простор. Во непосредна близина на кејот е на зградата на Митрополијата, на улица Пајкова број 2, била сместена куќата на електромеханичарот Серафим Видовски, во чиишти двор имало приземна, скромна електромеханичарска работилница. Овој скромен објект станал јадро на создавањето на новата историја на градот. Вака е запишано во каталогот на од изложбата, насловена како Хероите на градот на Вардар, чиј автор е Зоја Богдановска. А јас ќе се надоврзам на ова и ќе кажам дека и ние, екипата на телевизија Сонце, а и вие, почитувани гледачи, визуелно се наоѓаме токму во тоа јадро. Верувале или не, се наоѓаме во меморалниот музеј на илегалните работилници за изработка на оружје за време на НОВ 1941-1944 година. Изложба која што е обновена и место каде што можам да слободно да кажам представува траен белег, подсетува на една народниот непокор. И сега, кои биле тие херои на градот на Вардар и зошто се херои? Нешто повеќе ќе ни каже авторката на изложбата Зоја Богдановска, виш кустос историчар. Добар ден, Зоја. Еве, на почетокот во најавата нешто начна за каква изложба станува збор, но оставам вие по-обширно да ни кажете за хероите на градот на Вардар. Да, во историјата памтиме големи настани, но големите настани ги прават големи луѓе, без разлика дали нивните имиња ќе се кажуваат гласно или не ќе се кажуваат. Токму и таквите луѓе ми беа инспирација во моментот кога требаше да се обнови оваа поставка, да добие дополнителни нови содржини, да биде представена на посовремен музеолошки начин. Поидовна точка ми беа луѓето, тие што ја создадоа таа историја, што ние ги викаме и тивки, и громогласни херои на градот на Вардар. Громогласните херои на градот на Вардар се токму оние кои што во време на окупација, на фашистички терор во градот, успеале преку диверзантските акции кои што ги вршеле низ градот, кои што се една вистинска епопеја и посебно историски, интересни историски настани, да направат неколку диверзии низ градот. Никој не знае кои се тие луѓе, меѓутоа сите ги слушале. И на оние тивки херои на градот, тоа се луѓето кои што во ваквите илегални работилници во текот на целата Втора светска војна изработувале разни експлозивни средства и оружје за диверзантските групи и за партизанските одреди. Кои биле тие храбри момци, тие херои? Се знаат ли нивните имиња? Го спомнавте Серафим, но сигурно имало и некои други луѓе вклучени во целата ова работа, нели целата работилница. Па тие херои кои биле? Пред се младината во градот, тие биле членови
на Ској, дел од нив биле урсовци, и во тоа време се повикале на повикот на комунистичката партија на Југославија да започна со диверзански акции против окупаторот. Приказната која што е врзана за овој простор е токму и почетокот на војната, 1941 година, време кога се уште немаме големи регуларни војски. И токму овие луѓе се почетоците на отпорот кој што го давал народот против фашистичкиот режим. Така. Еве кога почнала да, така да кажеме, да функционира оваа оружарница и кој бил тој кој што ја потикнал, дали му се знае името, нели била сместена во работилницата на Серафим? Но кој бил тој кој што ете потикнал да се ово што се вели во јадрото, во центарот на градот, да постои на ваква илегална, нели, работилница, што била голема опасност за тие луѓе, нели, кои што изработувале оружје. Сето она што диверзанците успевале да го собираат во своите акции не било доволно за активирање или на првите скопски партизански утреди и на првите групи по планините. Се разбира, се јавила потреба од помасовно производство на разни убојни средства, експлозивни оружје, и се дошло до една идеја да се отворат илегални работилници во градот. Организатори на првата илегална работилница во Скопје се Илија Јакимовски-Илчо, Бранислав Шикич и Роберт Гајдич, интересни историски личности. Тие и предходно се познавале со Серафим Видовски, ги знаеле неговите напредни идеи, така да не му се обратиле, му ја кажале ова идеја, тој се разбира со радост ја прифатил. И на тој начин, токму тука, на ова место кај што се наоѓала неговата куќа, а во дворот на куќата, можеме на макетата за нас да видиме, тука е представена куќата на Серафим Видовски, а овој мал скромен објект е електромеханичарската работилница. Тука тој ги изработувал изработките за своите муштери и деловите за оружјето и за убојните средства кои што не предизвикувале внимание од јавноста. Сето она што требало тајно да биде изработувано, било изработувано во визбата, која што се наоѓала под куќата, а се влегувало низ едно мало отворче помеѓу работилницата и куќата. Тоа е вториот дел од овој музеј, што подоцна ќе го видат нашите гледачи. Работилницата функционирала од месец август до месец декември 1941 година, кога во една провала Серафим Видовски бил однесен во затвор и интерниран. Со својата дејност продолжил во 1943 година, кога се вратил од интернација, се до крајот на војната. Меѓутоа, зад себе оставил многу пријатели, луѓе кои што исто биле верни на народните идеали, желни исто за слобода. И тие уште додека работела работилницата на Серафим, соработувале со него и многу изработки што не можеле тука да бидат изработени, зашто тој го немал целиот алат што бил потребен за тоа, биле изработувани во останатите легални работилници во градот. Инаку сите биле сконцентрирани близу оваа работилница, во стариот дел на градот и чаршијата, во делот до камениот мост, така да можело тоа да се врши во текот на ноќните часови и да не се открие до крај на војната. Дали оваа куќа која што ја споменавте, нели, куќата на Серафим, каде што била, нели, таа работилница, се наоѓала токму овдека каде што се наоѓаме ние? Во 1965 година, со новиот урбанистички план на градот, овој дел на тогашното Пајко Мало требало да биде урнат и на ова место да се изгради Стопанска банка, подоцна комерцијална банка и комплексот на културни институции со музичкото и балетското училиште. И тогаш била урната куќата. Меѓутоа, на иницијатива на Градскиот завод за заштита на споменици на културата и музеот на град Скопје, дојдоа до една идеја во подрумскиот простор, таму кај што се вршали легалните изработки, да остане зачуван таков каков што си бил, и тука да се создаде новата приказна, да се отвори меморијален музеј од специализиран тип, кој што ќе раскажува таа историја од градот Скопје. Кога рековме, функционирала само неколку месеци ова оружарница. За тоа време, додека функционирала, што се нели било изработено во таа илегална работилница оружарница? Во прво време само се поправало оружје,
тоа биле пушки, пиштоли и се она што успевале диверзантските групи да заробат од непријателските сили, дел што останал на водно од првиот скопски партизански одред, а после тоа, освен попрвањето на оружје, почнало и да се произведува оружје, а најмногу убојни средства и средства за диверзии. Такви се ќе видиме тука во оваа сала, изложени се оригиналните експонати кои што се изработени во илегалните работилници во Скопје. Тоа се пеколните машини, различни видови на нагазни мини за железници, подметнувачи за диверзии на пруги, звездести клинци за уништување на гуми на автомобили и други експлозивни средства. Колку биле успешни тие, нели? Да кажеме, напади. Па биле успешни во поглед на тоа што во времето, нели, на еден подем на нацизмот, на фашизмот во светот, знаеме колку се проширил во Европа, може би никој не очекувал на едно вакво место некој да го крене гласот и да покаже отпор. И тоа многу значило, затоа што сите оние диверзантски акции што се правеле по рудниците, во ложилницата во Скопје биле кренати неколку вагони во воздух, на аеродромот биле запалени неколку авиони, така да биле значени и значило дека народот е свесен и дека се приклучува во таа обшта антифашистичка борба и дека има свест. Се разбира, сето тоа било организирано од Комунистичката партија на Југославија, а подоцна веќе се осамостојуваат таквите действија и тука во Македонија и во Скопје. Од тука можеме да заклучиме дека навистина биле тие храбри луѓе кои што, ете, како се вели, се осмилиле во центарот што се вели на градот, каде што најмногу било сигурно стациониран непријателот, да се, нели, да се осуда да почнат едни такви напади, нели. И место положбата да им била доста погодна, дури на самите работилници, можеби раздвиженоста, бучноста на Пајкомало во тоа време тука е во близина камениот мост Чаршијата, можеби им послужило и како една закрила во сите тие настани, некој да се надева дека баш во срцето на градот ете се произведува такво, да, такви убојни средства. Еве, спомнавте, нели, дека не постоело долго време, нели, не се работело многу, но како дошло до тоа да се прекине? Значи, дали е била откриена од некого или... Не, работилницата не е била откриена, значи, која влегла тука полицијата. Тие се симтали во визбата, барале, растурале во делот кај што бил кјуморот, дрвата, а целиот материјал кој што бил изработен како и експлозивот биле скриени, подоцна ќе го видиме просторот, под кјуморот во дупка длабока метар, широк 80 сантиметри. Тие барале, меѓутоа не прокопале никаде во на подот. Проверувале во таванските штички дали има нешто, подзидовите извадили неколку камења да видат некаде да нема некој влез. Меѓутоа, среќата била што не прокопале под нивните нозе. Ако прокопале, ќе откриеле работилницата, меѓутоа, како и да е, имало некакви дојави дека Серафим Видовски е вклучен во тие некои активности и тој сепак бил интерниран. Меѓутоа, работилницата не била откриена. Значи, сме ги надмудриле. Не сме ги надмудриле, меѓутоа, да, во останатите години, веќе од 42 до 44, продолжиле со работа другите работилници, а подоцна нормални Серафим, нели, кажавме, која се вратил 43-та година, исто продолжил со тие илегални работи. Еве, според вас, за оваа изложба, какво значење има та општо и за градот Скопје и за Македонија? Има огромно значење затоа што ја раскажува приказната на Втората светска војна, настан кој што не со не локален настан и се однесува само на историјата на еден народ, туку е војна значена за целото човештво. Интересна е по тоа што е единствено од ваков тип во Македонија, кај што во автентичен простор се наоѓаат сите оние автентични алати со кои што се изработувало тоа оружје и убојни средства и се зачувани сите, не сите, дел нормално од предметите кои што биле тука произведени. Значена е за цела Македонија, затоа што многу од изработеното оружје во работилницата на Серафим Видовски и во останатите работилници, да ги спомнеме на Боголюб Димитриевич, на Бедрих Нолка Белч, Антон Паскалов, Стојан Лаврин, браќата Попович и други работилници, се изработувало оружје за цела Македонија и било испраќано и во другите градови низ државата.
Да, она што се произведувало во скопските работилници се криело во градот, во повеќе магазини и складишта, тоа било исто по куќите по скопските мала, што значи значењето е уште поголемо затоа што не само луѓето кои што директно се вклучиле во овие настани ги ризикувале своите животи, биле луѓето што работеле во овие електромеханичарски работилници, во илегалните работилници, како и диверзантите кои што ги вршеле тие акции, туку и целиот град и целиот народ бил вклучен во овие активности. Оваа поставка е доста богата со експонати. Има околу над 90 експонати. За сите ќе ни треба многу време, нели, за да ги поясниме, но јас би сакала барем на дел од тие експонати кои што се, да кажеме, со поголемо значење да ни ги поясните. Зоја, во која просторија сега моментално се наоѓаме? Да, сега се наоѓаме во последните две простории. Тоа е оригиналниот дел од работилницата, просторот кај што била визбата на Серафим Видовски. И веќе во оваа просторија се изложени сите оригинални предмети од работилницата на Видовски. Тука ги гледаме работните маси со комплетниот алат. Тоа е подвижен и статичен алат. И секоја маса, всушност секој амбиент, си има своја приказна и свој значени предмет. И представуваат едни мали качења кои што раскажуваат по еден дел од работата на илегалните работници. На првата масичка имаме ставено една нагазна мина со сите оние делови од кои што била правена, со детонаторче и со останатите делови. На втората работна маса ставивме еден дел за пеколна машина, тоа е часовникот со батериите и детонаторот. Односно сакавме да го доловиме амбиентот на моментот на изработка на една од наделнили од оние убојни средства. Она што го имаме зад нас се електричните апарати, кои што биле поврзани на струја на овие табли над зидот. Многу се интересни и значењето им уште поголемо што се сите оригинали. Зад нас ја гледаме масичката или кунската масичка, како што се ја викале, и на нејзе имаме изложено исто оригинални предмети. Тука е изложено радиото, изложена е германска книга, техничка литература, тоа е оригинален експонат. Оваа книга ја набавил Серафим Видовски уште пред војната. И во неа има шеми за изработка на различни предмети. Бидејќи Серафим не го познавал германскиот јазик, а сакале да изработат и радиостаници, во тоа му помогнале Роберт Гајдич и инженерот Ханс Ем, инаку германец по потекло, кој што живел во Скопје и кој што се приклучил на илегалните работници. До крајот на војната тој соработувал со партизаните и со сите оние напредни сили во градот, тој му помагал на Серафим Видовски и благодарение на сите овие шеми што се тука изложени и изработени, се изработени неколку делови за радиостаница. Еве тука изложено токму овој тип на дел за радиостаница. Шемата е извадена од книгата. Така, ова што е... Ова е радио. Ова е старото радио од самата работилница. И еден од исто така интересните ексклузивни експонати во оваа работилница е умформерот, кој што служел за подвижна радиостаница, инаку бил заробен од германската војска. Кој се работел и колку луѓе работеле во оваа оружарница? Дали само тие тројца кои што ги споменавте или имало нели повеќе кои што нели ги изработувале тие? Да, тука во работилницата на Серафим Видовски работеле и луѓето кои што работеле со него и во електромеханичарската работилница, меѓу кои што биле Петар и Велимир Видовски и Петар Димитровски. Сега можеме да преминеме и во другата просторија. Навистина сега се наоѓаме во една просторија каде што на некој начин сите овие експонати, предмети, како немо да ни ја раскажуваат историјата, но еве, вие сте тука, па нешто повеќе и ќе ни ги поясните.
Што ги можеме да видиме овде? Така, во овој сандак се поставени различни предмети, експлозивни материјали пред се и помошен војнички прибор. Всушност, вака направен е според оригиналните фотографии што ги имаме, како личеле складиштата за оружје и е импровизирано направено. Тука исто има голем дел предмети се партизански, некои од предметите се заробувани од германската војска, а дел од предметите се изработени во илегалните работилници. Тука ги имаме индукторските запалки, имаме сандачиња со реденици за куршуми, исто и овде, тука ја имаме пеколната машина и неколку подметнувачи за шини. Значи, сето ова што го гледате тука во овој дел е изработено во легалните работилници на Серафим Видовски и на Боголюб Димитревич. Сите се оригинални предмети. И тука е нивното значење, што рековме дека допре во овој музеј преко едукацијата, не само што ќе го збогати знаењето на децата во нашиот град и на другите посетители, туку ние на тој начин ќе создадеме и нова публика која што ќе почне да доаѓа да го посетува музеот. И знаеме дека е едно е теоријата што ја учиме на училиште, меѓутоа кога ќе дојдеме тука и кога ќе го видиме предметот, верувајте, никогаш нема да го заборавиме. Така, овие се наистина многу вредни предмети со голема важност. Пеколна машина би доаѓа баш, мислам, она многу јако. Тоа значи дека е експлозивна направа, така? Да, експлозивна направа. Да, ова е тој агол и имаме уште еден амбиент останат, што сега ќе го видиме. Тоа е она што предходно го споменавме, аголот каде што под куршумот се чувал целиот експлозивен материјал. Историскиот агол што не бил никогаш откриен од непријателските војски. Кој што сме ги надбудриле непријателите. Е, токму се наоѓаме нели на местото каде што сето тоа било нели забаракадирано и скриено од очите нели на непријателот. Ајде појаснете ни. Да, ова е тој. Како било тоа? Да, ова е магазинскиот простор под куќата, визбата кај што Серафим ги чувал дрвата за огрев, кјуморот и други некои предмети, алатки што служеле нели во секојдневната употреба во куќата. Токму на ова место под кјуморот, на овој агол е местото што не успеале да го откријат нели од полицијата кога дошле. На ова место се наоѓа дупката која што е длабока 1 метар, а широка 80 сантиметри и тука се чувал експлозивниот материјал и нешто од сработените убојни средства. Ние еве поставивме тука нели во амбиентот на кјуморот една нагазна мина за железници која ќе дојдат посетителите да можат да видат како личело тоа. Како гледало во тоа време, така. Значи, сегдека пребарале непријателите, но никош не им текнало дека може под кјуморот да биде сето тоа. Барале так. Тука над таванските так. Штици, ваделе и камења од зидовите на одредени места, кај што им се чинало дека е нешто поместено, меѓутоа не копале во подот. Зоја, еве, после нели прошетката во другите простори, дојдовме и до најмалиот предмет, но многу значаен. За кој предмет еве станува збор? Станува збор за клучот од работилницата на Серафим Видовски. Тој е зачуван, изложен и представен во музеот како ете еден интересен експонат, кој што конкретно не врзува со самата работилница. Еве додека нели прошетавме низ останатите простори, еве и тука сега каде што се наоѓаме, покрај нели секој предмет, експонат има и нели електронско, да кажеме, представување за секој нели значењето и објаснување за каков станува збор, така. Секој предмет и во самата витрина е покриен со легенда. Меѓутоа новите нели техники ни овозможуваат поопширно да можеме да го објасниме секој предмет, така да на овие таблети посетителите може нели самите со прелистување на содржината на таблетот да дојдат до информации за предметите во витрините и со прелистување еве да прочита за што станува збор. Тука нели го видовме клучот од работилницата, следната витрина е изложен калапот, односно ова е модел на оригиналниот калап кој што бил изработен.
Након што биле втиснати клучевите од магазинот во рудникот Радуша. Да, тоа е едниот клуч, ова е клучот од бравата во магазинот, а ова е клучот за катанец. И овие клучеви биле направени во два примерока и биле давани на диверзантските групи да влезат во рудникот и да изнесат оттаму се што било потребно за изработка на убојни средства. Предметите се тука изложени, кратките легенди се до самите предмети. Зоја, еве, разговаравме, нели, и прошетавме низ просториите на музеот. Рековме дека ова изложба е обновена и од неодамна, нели, е отворена, што значи дека граѓаните ќе можат, нели, да дојдат и да прошетат и да видат. Покрај тоа, нели, што ќе можат да ги видат предметите, можат и да прочитат, нели, на таблетите за каков, нели, станува, каков предмет станува збор. Кажете ни еве сега да ги информираме и нашите гледачи кога можат да дојдат и да ја посетат оваа поставка. Да, во прво време пожелно е да се јават во музеј на град Скопје, да дојдат и да ги закажат своите посети во одредени сатници од вторник до петок, некаде од 10 до 1 часот, тука ќе има присутен човек. А откако ќе почнат училиштата со работа, веќе со музејскиот едукатор ќе може да се закажат и редовни средби. Благодарам, Зоја. Се надевам дека бевме интересни за нашите гледачи и може би и пројавивме интерес и да дојдат да ја посетат, нели, оваа поставка. И како што реков, почитувани гледачи, значи оваа поставка, овој музеј е отворен за вас. И доколку ве заинтересиравме со нашиот разговор и пројавите интерес да видите оваа историска поставка, повелете, нека ве носи патот во Мемориалниот музеј на нелегалните работилници за изработка на оружје. Навистина, многу вредна изложба. Ви посакувам пријатно попладне. Boy.